Познати се моделите кои ќе бидат презентирани на годинешната манифестација Штип Fashion Days. Организаторите и креаторите денес ги открија на јавноста, порачувајќи дека Штип сѐ уште е важна локација на модата. На настанот ќе учествуваат пет компании од општина Штип, две ревии ќе имаат студентите од Технолошко-техничкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев и, се разбира, имаме една интересна соработка меѓу општина Штип и Здружението за работнички права Гласен текстилец, кои што овозможија да се презентираат неколку модели на студенти кои што се под менторство на најпознатите дизајнери од Македонија. Кои најпознати македонски дизајнери ќе бидат присутни на манифестацијата, открива Кристина Ампева од Гласен текстилец. Конкретно се работи за соработка со модното студио Џорлев, а меѓутоа и голем број на дизајнери кои што се познати во македонската јавност. Еве ќе ги спомнам Александар Ношпал, Никола Булевски, значи се работи за пет дизајнери и пет нивни, они како ментори и пет нивни ученици кои што заедно правеа креации. Вкупно ќе имаме осум модела со кои што ќе дадеме наш придонес кон одржување на деновите на модата во Штип. Која е всушност целта на настанот? Овој настан, се разбира, е со цел да ја поттикнеме текстилната индустрија, да го развиеме брендирањето како нешто кое што веќе станува доста популарно и студентите од Технолошко-техничкиот факултет да ги поттикнеме нивната кариера да ја продолжат во онаа сфера во која што го оформиле нивното високо образование. Годинешната манифестација за содржина ја има подзаборавената техника везење гоблени, која овој пат е вметната во модните трендови. Значи, текстилна уметност која се одвивала тука и ние сега интегрираме во една нова колекција, која само ќе го заокружи некогашното творење тука и со тоа докажуваме дека сите потенцијали кои ги имаме како ресурси од минатото, за да можеме да ги заштитиме од некакво исчезнување, да им дадеме една нова форма и нова композиција и со тоа да бидеме препознатливи не само во Штип и во Македонија, да бидеме препознатливи и секаде надвор кај што ќе има интерес некој од оваа уметност. Дали штипските млади дизајнери и креатори се во чекор со светските модни трендови? Го фаќаме чекорот со светските трендови, нормално нови трендови пробуваме да створиме, не само, не целта да се копира само, туку нешто да произлезе и од Македонија ново. Дали ќе биде од материјалот, дали до дизајнот, начинот на рекламирање, пошто и рамката на сликата е битна, не самата слика. Штип Fashion Days годинава ќе се одржи на 30 септември и 1 и 2 октомври во една од халите на некогашниот гигант Македонка.